Првиот петок по велигден се вика источен петок Балаклија. Тој спаѓа во светлата недела поради што некои го викаат и светл петок, а поради тоа што во светлата недела се блажи, може да се сретне како благ петок. Со овој празник посветен на пресвета Богородица и се оддава признание на Мајката Божја, поради тоа што непосредно по велигден нема друг празник поврзан со незиното име. Во некои места празникот е познат под името Богородица Балаклија, поради тоа што Богородица му ги мијала раните на Исус. На овој ден луѓето ги посетуваат изворите, ги мијат лицето и очите, или три пати преку себе префрлаат вода од изворите. Поради тоа, најчесто овој празник се празнува во црквите што се покрај изворите. Светол Петок познат и како источен Петок Балакли. Тоа е Петокот од Светлата Седмица. Овој ден е посветен на прославувањето на Пресветата Богородица, која во богослужбите на светлиот петок е наречена и животоносен источник. Востанувањето станувањето на овој празник се случило во чест на чудата кои се случувале на изворот, кој се наојал покрај храмот, животоносен источник, посветен на Пресветата Богородица, во близина на градот Цариград. Храмот бил изграден по залагањето на царот Лав Велики во Петиот век. Според преданието, уште додека не бил цар на Византија, во ближната шума Лав најшол на еден слеп човек, кој го довел до изворот на кој го измил и му дал да пие од водата, пошто слепиот прогледал. Кога станал цар на местото каде што се случило чудото и изградил храм на пресветата Богородица во знак на благодарност кон неа. На го потоа, многу броен народ започнал да доаѓа во тој храм од сите страни, барајќи и наоѓајќи лек за многуте болести. Меѓу нив бил и подоцнежниот цар Јустинијан, кој примајки исцеленија на тој извор го обновил и проширил храмот кој бил срушен по земјотресот. Царевите Василим први Македонецот и неговиот син Лав VI мудриот повторно го обновувале храмот и изворот од кој се точеле голем број на исцеленија за народот и за византиската аристократија. Во синаксарот на овој празник се споменуваат многу бројни исцеленија, но и воскресението на еден мртовец кој како чудо се случиле на храмовиот извор. Кон овој извор прибегнувале и селение добивале болните од беснило, тумори и рак, грозница, неплодност, како и болните од очни и душевни болести. Историјатот на оваа светиња и денешниот празник го запишал Никој Форкалис во 14. век. На иконата на празникот се слика Богородица со Богомладенецот над изворот, кон кој притекнуваат слепи и хроми луѓе, цареви и свештеници. Манастирските извори со питка вода најчесто се посветени на овој празник. Постои традиција секоја година на овој ден, по литургија и молебниот кон Богородица, да се изврши и мало осветување на водата, со која верните ке се мијат за да добијат исцелени од многуте болести со кои што се соочуваат.